Здраво на сите идни студенти. Јас сум Душко Талевски, со големо задоволство би сакал накратко да ве воведам во четиригодишната авантура овозможена од Педагошкиот факултет на студиската програма Македонски јазик и книжевност. Јазикот е суштински инструмент за нашето искуство како луѓе. Со други зборови, колку подобро го познавате јазикот, толку подобро ќе бидете во можност да го сватите, доживеете и толкувате светот. Да развиете вашата фантазија и интерес кон нешто, да бидете успешни во комуникацијата со други лица, да препознавате и искажувате емоции, како и поуспешно да се снаоѓате во околината. Во таа насока, студиската програма Македонски јазик и книжевност на Педагошкиот факултет во Битола овозможува длабоко навлегување во тајните на македонскиот јазик како мајчин, но и како странски јазик, а со тоа и да се открива и искористува сето негово богатство. Воедно е појдовна точка и основа за развивање на преведувачката дејност, која со секој нов ден е сѐ почест сегмент од нашето секојдневие. Кога говорам за придобивките од оваа студиска програма, неизбежно е да се напомене дека професионалниот пристап на професорите и нивната отвореност за соработка овозможува учество на конкурси, конференции и други такви настани уште во текот на додипломските студии. Така незаборавни академски авантури за студентите досега беа учествата на конкурсите за студентски истражувачки труд и есеј на УКЛО, учествата на ораторски тривиум, како и на поетските вечери во состав на Битфест. Може да се каже дека голем број студенти се бројуваат во наградените учесници на тие настани. Инаку, во врска со овие студии, сакам да напоменам дека токму благодарение на подготвеноста на академскиот кадар на најдобар можен начин да го презентираат материјалот и да не поучат критички да пристапиме кон содржините, да ги надградиме постоечките гледишта, но и да формираме и нови, сопствени, постои завиден број на кандидати кои запишале и завршиле втор циклус студии на македонски јазик и книжевност, па и трет, односно мастерски и докторски студии. А некои токму сега подготвуваат и одбраната на својата теза. Така, нашите повозрасни колеги сега веќе се подлабоко навлезени во научното истражувачкото поле на македонскиот јазик и литература, а добар број од нив се и коавтори, но и самостојни автори на повеќе научни трудови, објавени како во меѓународното списание на Педагошкиот факултет, Учител, така и во бројни интернационални списанија на странски универзитети и научни институции. Со тоа што професорите во соработка со студентите постојано работат на актуелните прашања во сите области на македонскиот јазик и литература, неможно е да не ги споменам и видните награди, постигнувања и во ораторството, под раководство на професор доктор Билјана Граматковски, но и на поетските настани, најчесто во организација на професор доктор Даниела Андоновска-Трајковска. Значи, натпреварајте се секојдневие, бидејќи тие им помагаат на студентите да ги откријат своите потенцијали и да научат многу нови работи за себе си. И не само тоа, туку во исто време, преку употреба на најразновидни јазични средства, тие ги продлабочуваат вештините за јавно говорење, за аргументирано изразување и го откриваат и развиваат својот стилски творечки дух. Во интервјуто со професор доктор Виолета Јанушева, таа ги потврди веќе наведените предности на студирањето на Педагошкиот факултет на студиската програма Македонски јазик и книжевност. Нејзините одговори на поставените прашања одат во насока на тоа дека редовната програма ја реализира високо стручен кадар вработен на Педагошкиот факултет, но и дека таа програма е често збогатувана со гостувачки предавања на еминентни професори од други универзитети од Македонија, како и од славистички центри во регионот. Понатаму, професор доктор Јанушева истакнува дека дипломата од оваа студиска програма, освен што овозможува вработување во настава по македонски јазик и литература, отвора врати за пријавување и полагање лекторски испит. Овој сертификат овозможува вршење на дејноста лекторирање, односно коригирање и јазично уредување на сите видови текстови на македонски јазик. Од друга страна, по завршувањето на првиот циклус студии, Педагошкиот факултет на студентите им нуди своето образование да го продолжат на студии од втор и трет циклус во областа на македонскиот јазик и книжевноста. Било како методичари на наставата по јазик и на наставата по книжевност, било како лингвисти или книжевници. Во поглед на дисциплините кои што се изучуваат на оваа студиска програма, професор доктор Јанушева, како истакнат лингвист и славист, потврдува дека големо внимание, односно по еден семестар им се посветува на сите дисциплини, меѓу кои се бројуваат фонетика и фонологија, морфологија, лексикологија и фразеологија, зборообразување, синтакса, лингвостилистика, методика на македонскиот јазик, македонска книжевност и слично. Со тоа, студентите имаат можност позадлабочено да ги проучуваат современиот македонски јазик од сите аспекти, да учествуваат во дискусии за одредени нерешени или двосмислени јазични решенија, да изработуваат проекти, како и да предлагаат јазични решенија. На тој начин, таа истакнува дека студентите ги стекнуваат неопходните компетенции што еден професор по македонски јазик и книжевност треба да ги има. Тие стануваат подготвени да ги понудат овие компетенции на пазарот на трудот и да почнат да се занимаваат со оваа, како што таа ја нарекува, благородна дејност. Она што е од особен интерес за многу студенти од земјите од регионот, како и од прекоокеанските земји, е што на Педагошкиот факултет веќе се реализира и настава на македонски јазик како странски. Па така, со помош на цел тим оспособен за таа цел, а под раководство на професор доктор Јанушева, македонскиот јазик како странски јазик го изучувале студенти од Нигерија и Гана, од Турција, од Полска, од Грција, од Албанија, од Србија, од Косово и од Црна Гора. Флексибилноста на студиската програма и нејзината промена во согласност со општествените промени е уште еден аспект што професор доктор Јанушева го истакна во своите одговори. Таа вели дека факултетот постојано работи на усовршување на одредени сегменти на оваа студиска програма, за да може да одговори на барањата на новото време, како и на барањата, потребите и интересите на студентите. Па повелете, добре дојдени сте во светот на македонистиката на Педагошкиот факултет Битола.